По повод 149 годишнината од раѓањето на македонскиот национален херој, организатор и водач на македонското револуционерно движење, Гоце Делчев, градоначалникот на општина Кочани Николчо Илиев денеска положи свежо цвеќе на бистата во училишниот двор во селото Горни Подлог. Илиев со учениците, наставниот и раководниот тим од подрачното училиште Свети Кирил и Методи во Горни Подлог одаде почит кон идеологот на македонската револуција на крајот на 19-тиот и на почетокот на 20-тиот век. Гоцевата мисла „Јас го разбирам светот како поле за културен натпревар меѓу народите“ останува да сведочи за неговото визионерство пред повеќе од едно столетие. Бистата на Гоце Делчев во дворот на училиштето е поставена на 4 мај 1984 година. Училиштето, кое функционираше како централно основно до 2005 година, го носеше неговото име.